Добар ден, почитувани гледачи. Добродоревте во уште една емисија Лилна. Денес сакам да зборувам за едно семе, поточно за семето од горка кајси исклучително. Значи, на сите нас не е познато лековитоста на кајсиите, на сите нас не е познато колку се кајсиите лековити и колку се богати со најразлични субстанции кои што имаат доста голем бенефит врз нашето здравје и кајсиите, поготово за нас македонците, се едно овоше кое што е неизбежно и кое што не можеме да си го замислиме животот. Значи, го имаме во изобилие. Но, конкретно, сакам да зборувам за семето од горка кајсија, односно од дива кајсија, кое што верувам дека на сите нас не е побитен плодот отколку семето, и семето константно го фрламе, не го цениме, бидејќи не знаеме колку е тоа лековито и колку е, можам да кажам слободно, дека е многу полековито од самиот плод, отколку што нели го цениме плодот. Значи, семето од горка кајсија, повторно ќе кажам, ова не е од обична кајсија, значи ова е стрикно од сортата на дивите кајсии, кои што буквално може да се најдат на секаде, значи по полиња, по напуштени ниви и слично. Значи, горките кајсии, конкретно семето од горка кајсија, пред се изобилува со доста богат и доста јак хемиски состав. Можам да кажам дека овде станува збор за семе кое што е не толку многу наивно, поточно доста сериозно и треба доста сериозен пристап кон самото семе. Па затоа, пред да почнам нели со зборување на што лекува и што помага, морам да кажам да бидете опрезни, значи да пазите со конзумација на истото, да не претерувате, бидејќи може да остави фатални последици по здравјето. Значи, се што се користи во умерени количини може да биде лек, меѓутоа се што е над препорачаната доза, значи може да има сериозни последици по нашето здравје. Значи, семето од горка кајсија пред се изобилува со доста богат хемиски состав, како што веќе кажав, значи содржи етерично масло, содржи доста минерали, како што се јод, како што се магнезиум, како што се калциум, како што се калиум, натриум, фосфор и витамин B17, односно амигдалин. Конкретно ставам акцент на овој витамин B17, или уште познат како амигдалин. Тоа е всушност витамин кој што, кога ќе навлезе во нашиот организам, значи се трансформира, тој се претвора во отровна субстанца која што, затоа и веќе напоменав, значи кога ќе дојде во допир со хлороводородната киселина, значи во желудникот се ослободува ова токсична субстанца која што е антиканцерогена. Со тоа, значи семките од горка кајсија се, пред се можам да кажам, природна хемотерапија, т.е. делуваат на поништување на канцерот во нашиот организам. Значи, сите луѓе кои што имаат проблеми, ова е всушност дејството на семето од горка кајсија. Поточно, се користел семето од горка кајсија, значи уште во Стар Египет, се користел во Персија, се користел во Иран, значи има широка примена и доста древна употребата на семето од горка кајсија, меѓутоа се користел и во нашата народна медицина. Кинезите исто така доста го обожаваат семето од горка кајсија, поготово маслото кое што е лано цедено од горката кајсија за употреба во козметиката, поточно за луѓе кои што имаат проблеми со кожата, за подмладување, брчки, против старење и слично. Во нашата, значи, народна медицина, семето од горка кајсија, како што веќе кажав, се користи како најдобар антиканцероген, најдобро антиканцерогена билка, која што делува на поништување на самиот канцер. Значи, доколку станува збор за малигно или бенигно заболување, семето од кајсија тука за да ви помогне со тоа што, кога ќе навлезе, значи, витаминот B17 во нашиот организам, тука е тројна врска која што се, значи, два отрова и
содржи малку шеќер во неговиот состав. Значи, шеќерот во составот на горката кајсија делува како мамка на некој начин на канцерогените клетки, на самиот канцер, со тоа што, бидејќи канцерот се храни како резултат на благи работи, значи тој се размножува како резултат на шеќерите, значи тој го повлекува шеќерот во организмот кој ќе навлезе од горката кајсија, но несвесно дека заедно со шеќерот ги повлекува и овие отровни субстанции во него, па всушност на тој начин делува на поништување на канцерот, т.е. разјадување на истиот. Па затоа сите луѓе кои што имаат проблеми со канцер, значи кои што имаат настапена болест во моментот или кои што имаат предиспозиција, па дури и за луѓе кои што едноставно сакаат да го одржуваат организмот, бидејќи не само што делува на поништување на канцерот, туку има и доста други бенефити по здравјето, значи пред се делува на подобрување на имунитетот, на освежување на организмот, го подкрева организмот, делува на подобрувањето на здравствената состојба кај кај тешко прележаните луѓе, значи оние кои што веќе имале хемотерапија или веќе се излекувани од канцер, па всушност треба за зајекнување на организмот или постоперативно, семките од ива кајсија нема да сгрешите со користење на истите. Меѓутоа, не само што делува значи кај канцери, ја доста би препорачал да се користи кај миоми, кај цисти, кај полипи, значи сите овие израстоци кои што можат да преминат во нешто посериозно, дефинитивно семето од горчлива кајсија да го користите, нема што да загубите. Освен тоа, значи, семето од горка кајсија може да се примени, да се користи и кај проблеми со слабокрвност, бидејќи и содржи доста железо во составот. Железото, како што знаеме, значи, се користи при анемија, се користи при слабокрвност, значи, сите оние кои што имаат може да го користат ова. Потоа, за сите оние кои што имаат проблеми со тироидната жлезда, поготово хипотериоза, односно недостаток на јод, значи би препорачал да се користи и кај овие ситуации, односно кај овие болести семето од горка кајсија. Потоа може да се користи за подобрување значи на крвниот притисок, тоа е за регулирање на крвниот притисок, за здравје на срцето, бидејќи содржи доста компоненти, тоа е содржи доста минерали, како што се калиумот, натриумот, значи сите се овие субстанции кои што делуваат на правилна работа на срцето и секако значи за чистење на цревата доста добар е против паразити. Има доста бенефити значи за користење на истиот, дури сакам да напоменам дека може да се користи и кај бронхитис, воспаление на плуќа и слично. На кој начин се користат? Значи, ја секогаш препорачам да се користат 2 до 3 максимално, значи 3 семки од горка кајсија треба да користат оние кои што имаат заболување. Иако некои препорачуваат до 5, меѓутоа не би ви препорачал, значи подобро да го користите подолг период, но да биде безбедно, отколку да користите многу повеќе во моментот, па не дај Боже да се појави некоја контраиндикација или контраефект. Затоа, значи, пак напоменувам, 2 семки на главно, на сабајле, 1 час пред појадок, да изедат оние кои што сакаат да користат превентивно, значи, оние кои што немаат заболување, кои што имаат предиспозиции во фамилиите за онколошки заболувања или слично, додека за оние кои што имаат веќе настапено, значи, онколошки заболувања или некои од наведените, да користат до 3 значи на сабајле на главно се изџвакуваат, тоа се изедуваат и потоа со можете со вода или така да ги голтнете. Има и доста многу лекови кои што значи може да се комбинираат со лекови, тука е еден народен лек кој што се користи значи за подобрување на имунитетот кај луѓе со онколошки заболувања, за чистење на канцери, раковни заболувања, цисти, тумори и слично. Значи потребно ви е километ. Потребно ви е 100 грама корен од глуврче, потребно ви е 3 главици лук, кој што лукот е претходно изблендиран, и потребно ви е 50 значи, семки од горка кајсија. Не 50 грама, значи 50 семки од горка кајсија. Семките од горка кајсија значи да се измела добро, коренот од глуврче исто така да се измеле добро,
Доколку најдете свеж корен од глуварче, користете свеж, доколку најдете сув, користете сув, нема никаков проблем. Сето тоа заедно се измешува и потоа се користи, значи, три пати на ден, саба или вечер, и на поручек по едно мало кафено лажиче половина час пред јадење. Да напоменам, добро е, доколку се користи овој лек, напорено да се користи ленено семе, значи мелено ленено семе, сакате со јогурт, сакате со млеко, сакате со вода или било што, зошто, бидејќи има доста научни испитувања кои што покажале дека леленото семе ја подобрува, односно подобро се прифаќа и се абсорбира витаминот B17 кога ќе навлезе во нашата крв. Па затоа, доколку сакате, значи, пред или после лекот, обавезно ленено семе, или пак во самиот лек да додадете плюс 50 грама ленено измелено семе, па да го користите на тој начин. Отприлика ќе ви испане една тегла голема и една помала, значи, зависи нели количински, зависи до големината на глуварчето и слично, меѓутоа, обично испаѓа една половина тегла, тоа се рачуна како една доза. Значи се повторува од кога ќе се изеде една тегла, се прави пауза од една недела и потоа продолжувате со друга тегла и се така. Една тегла изедувате, една недела правите пауза. Се така додека не се среди заболувањето. Има исто така уште еден лек кој што е многу добар, значи се зема треба половина тегла мед, треба 500 грама лимони со секора кои што се изблендирани и 20 семки од горка кајсија. Сето тоа се блендира, се меша заедно и потоа се користи два пати на ден, сабајле вечер, по едно мало кафено лажиче. Ова е лек за срце, ова е многу добар лек за срце, за прочистување на крвните садови, за артеросклероза, значи, доста добар е за намалување на притисокот, при диабет исто така може да се користи, меѓутоа внимавајте на медот, за диабетичарите можете да го смените со багремов мед, меѓутоа, нели, доколку не ви смета медот, можете да користите било каков мед. Ова се неколку лекови кои што можат да се комбинираат и да се користат, значи, со од семките на горка кајсија. Тука си многу други, многу луѓе го користат, како што веќе кажав, и масото ланоцедено од семките од горка кајсија, значи во козметиката, за подобрување на кожата, за подобра еластичност, за подмладување и исто. Меѓутоа, кајна се многу потешко да се најде, па затоа, нели, доколку го најдете, можете да го користите. Меѓутоа, па ќе кажам, исклучително би било добро да го користите семето, кое што е сушено и кое што можете да го имате во вашите домашни аптеки, значи рок на трајање му е некаде околу 2 до 3 години, потоа треба да се набави ново семе. Се надевам дека научите нешто повеќе, дека од сега нема да ги фрлате, туку ќе ги собирате, ќе ги користите и ќе ги негувате истите. Сакам уште една работа да напоменам, значи исклучително горките семки од кајсиите, значи пред да употребите и пред да соберете семето, првен пробајте дали е од горка кајсија, ако е блага, значи таа во себе не содржи толку големо количество на витамин B17, доколку е горчлива, значи тоа ви е потребно. Собирајте го, чувајте го, имајте го и можете, пак ќе кажам, слободно да го користите. Не би препорачал да го користат деца, значи под 18 години никако не сме да се користи, како и бремени, доелки и сите оние кои што можно е да имаат алергиски реакции, значи да се консултираат со лекар. Во поголема количина, доколку се земе, значи може да предизвика трујење, односно проблеми со главоболка, стегање во градите, гушење, несвестица, па и во некои случаи, значи и смрт, бидејќи е доста, значи, токсично доколку се земе во поголеми количини. Затоа внимавајте, користите се во умерени количини за да бидете здрави. Ве поздравувам сите и ви посакувам да бидете во добро здравје.